ВМРО ДПМН изготвува документ кој што ќе понуди излез од политичката криза, откри председателот на партијата Никола Груевски во интервју за Канал 5. Груевски вели овој документ кој што ќе им биде понуден на сите партии, доколку биде прифатен, ќе значи излез од кризата без да се нарушува унитарноста на државата. Лидерот на ВМРО ДПМН вели иако тиранската платформа мора да биде отфрлена за да се заштити државата, лидерот на СДСМ Зоран Заев не го прави тоа, бидејќи се обидува да ја избегне одговорноста. Причината зошто Заев не отстапува е многу едноставна. Причината е затоа што тој е длабоко заглавен во криминал со многу конкретни случаи. Да го земеме случајот подкуп. Тој е толку јасен, толку чист, толку разбрлив за граѓаните. 100-0 фатен жив, како бара мито. И како кажува дека на сите фирми во Струмица им бара мито. Па потоа случајот за цареви кули. Па случајот Пуч, па случајот еден куп ги има, случај кој што за изборни нерегуларности и така натаму. И практично тој сака на овој начин да формира влада по секоја цена, тргувајќи со националните и со државните интереси, само за да се извлече од казната која што може да го снајде. Истакнува, народот нема да дозволи да го водат политичари кои одат против неговата волја. Груевски го повтори партискиот став. Нови избори се излез од кризата и вели овој став според анкетите го поддржуваат над 70% од граѓаните. Според Груевски, втората опција која му ја нудат на СДСМ е поддршка за формирање малцинска влада, доколку Заев се откаже од тиранската платформа. Се со цел да се спречи разнебитувањето на државата, да се спречи воведувањето на бинационалност, растурањето на граѓанскиот концепт на Македонија, да се спречи решение за името по грчки терк и на исти начин решение за идентитетот на македонците, да се откаже од тие работи, да се откаже од платформата, тиранската платформа. Заради таа цел, ние сме подготвени, се уште важи понудата, да искористи понудата и да биде премиер и партија на вас со сите министри и директори од СДСМ и само од СДСМ, а ВМРО ДПМН доди во коалиција и кажавме дека сме подготвени дури за лична жртва, да продолжи со неговото СЈО, да ни прави политички прогон, да не апси, што сака нека прави, нека удри по нас, нека остави Македонија, тоа беше мојот апел уште пет три недели. Груевски вели доколку СДСМ не ја прифати понудата и направи влада со поддршка на албанските политички партии, тогаш ќе се направи обид тиранската платформа да биде во целост проведена преку собранието. Единствено, народот може да ја одврни државата, затоа што може да ја нема, вели Груевски, истакнувајќи дека крајната цел на оваа платформа е промена на името, федерализација на државата и последно нејзино разнебитување. Државата е нападната. ВМРО има само 51 пратеник, нема 61 или 63, како што посекувавме. И не можеме да го одбраниме сами во парламентот. Потребно е народот да си ја одбрани својата држава. Затоа што може да ја нема. И да не испадне дека не сум го кажал ова. Го кажувам и го повторувам. Државата може да ја нема ако се остави на овој човек и на неговите сценаристи да го истераат својот план. Лидерот на ВМРО ДПМН оценува дека дури и прогонот од специјалното обвинителство на медиумите кои не се под контрола на СДСМ е со цел да се направи дефокус од крајната цел, промена на името. ВМРО ДПМН е таргет на СЈО и на СДСМ затоа што се на браникот на националните државни интереси, вели Груевски.